Доматите се 100 денара и ги нема. Самата температура многу жешко и се израсипаа. Високи цени, плитки џебови, кеси до половина. И денес скапо на виничкиот пазар. Доматот и до 100 денари за килограм, но ретко кој си отиде дома без барем еден. Граѓаните велат мора да се јаде. Делумно од нив произведуваат дома, а овде доаѓаат за да докупат што им е потребно, додека друг дел купуваат сѐ помалку. Не е лесно да се купи, уште повеќе не и да се произведе, додаваат тие. Сад и да, за цените, многу не купувам, имам си сѐ и не купувам. Сега само што има патлиџан. И пиперот има. Пипер, пипер ќе земам, патлиџани ќе земам. Има ли избор? Па има колку сакаш. Па прво, на првата тезга земав што ми требаше. Има ли производство овој период од годината? Кујне пазар. Производителите едни задоволни, други не. Велат дека жештината им направи доста штети, па покрај што едвај произведуваат, едвај и продаваат. Спрема некни миналната среда, ќе видиме, денеска е малку поладно, можеби да биде подобро. Сѐ зависи, оште е рано. Нема што да кажам. Производство? Иначе производството, тоа што е изложено на тезгата е наше производство. Таа година, спрема ланска година, е послабо. Нема производство многу жешко. Има посадено, а нема ни болести, нема ни вода, од самата температура многу жешко и се израсипаа. Има, има, има. Има. Сѐ убаво. Вие од дека сте? Од Зрновци. Има ли производство? Има. Цените добро. Добро. Купуваат ли луѓето? Купуваат ли? Купуваат. На кој колку му треба. Со пипер и онда и него го нема. Самата топлота си го прави тоа. Тоа значи дека имаме скапа година со производ. Скапа, па оште е сабајле, мислам од ќе има различно сега Илинден, ќе има. За луѓето скапо ли е? Па за луѓе скапо, за нас е нормално, знам дека е скапо, ама тешко се произведува. Многу. Временски услови и Инаку оваа среда граѓаните во Виница дополнително купуваа и пипер, краставици, а барана беше и лубеницата, која овој период од летото беше со значително намалена цена.